Јас сум првиот добитник на наградата денес. Помина многу време од тогаш, цели 20 години. Секоја награда во било кој период од животот значи препознавање на некои одредени квалитети. Во тој период денес за мене значеше искуство, бидејќи наградата не се состои во парични средства, нели не е само признание, туку е беше престој во Њујорк, верувам дека е се уште така, од 6 недели, бидејќи бев прва добитничка на денес, организацијата се уште не беше, може немаше земено своја колотечина, бевме сместени во интернат на Колумбија универзитетот, значи со големи можности за комуникација. Организаторите на наградата Trust for Mutual Understanding и тукашниот Центар за современи уметности има осмислена програма која што требаше да ни помогне во снаоѓањето за време на нашиот престој во Њујорк. Она што морам да го напоменам е дека нели организаторите се трудеат да не запознаат со институции и луѓе кои што евентуално би ни помогнале во нашата понатамошна кариера. Беше интересно искуство, бидејќи значеше многу познанства, гледање на многу настани кои што се случува во Њујорк. Дел од тие познанства траат до ден денес, значи цели 20 години. Јас бев тогаш уште млада, 30 годишен автор, и ја имав енергијата да не ме разочаруваат одбивања, значи по галерии, така да јас покрај она што ни го нудеше организаторот, самата одев во галерии за да го представам своето творештво. И она што многу ме радуваше е што квалитетот беше препознаен. За жал, како странци, ние немаме многу можности, нели, да бидеме присутни на таа сцена, а оваа награда ја даваше можноста да присуствуваме таму. Уметничката пракса која што некако би го дефинирала моето творештво, не ја дефинира нели само наградата денес, ја дефинираат многу престои, многу истражувања, многу размислувања, контакти. Она што може би би можела да го издвојам дека денес помогнало, наградата денес помогнала во мојата уметничка практика е настојувањата да се биде присутен на меѓународната ликовна сцена. Секако ние како уметници кои што твориме, живееме во Македонија, имаме лимитирани можности, меѓутоа се обидуваме да аплицираме на различните конкурси кои што ни даваат можност за представување надвор од земјава. Она што е многу значајно е дека секако, нели, никој уметник не смее да се откаже од она што му е порив, односно да твори и да го представува своето творештво и во земјата, и во странство. Наградата денес е многу убаво што постои. Тоа е една од ретките можности која што им пружа можност на оние млади автори кои што се занимаваат со визуелно творештво не само во доменот на класичните техники, него во домените на мултимедијалност и различните типови на изразување, да престојуваат подолго време надвор од земјава и да се запознаат со сцената која што ја прави една метропола како Њујорк. Она што исто многу добро за наградата денес е што за време на тој престој не се престојува самостојно, туку добитниците на сличните награди од различни земји исто така престојуваат во Њујорк во тој период, така да тие познанства и комуникации кои што значат многу за творештвото и размената на искуствата се секогаш добре дојдени. Она што јас можам да го забележам следејќи ја манифестацијата, изложбите и наградата денес е дека младите покажуваат особен интерес
за да конкурираат за оваа награда. Нормално, принципот на доделување на наградата во текот на годините се промени. На почетокот уметниците беа номинирани од историчарите на уметност и куратори, додека сега уметниците самостојно конкурираат за да бидат дел од номинацијата, нели? Меѓутоа, морам да напоменам дека ваквите активности се многу значајни за млади уметници, бидејќи пружаат можности за себе надоградување, што е секогаш многу значајно. Значи, уметник кој што постојано твори на едно исто поднебие без да покажува интерес за она што се случува надвор, ниту пак да ги надополни своите искуства со музеи, галерии и творештва на уметници кои што не се од ова поднебие, не може да биде добар уметник, бидејќи уметноста, како и секоја друга професија, значи себеоткажување, истражување, љубопитност, сето она што го... Снима, така? Сним. Шо зборетно стварение? Не, види така. Дај да пробаме да се сконцентрираме по конци да забидеме. А пати, да. А ова снима сега или? Да, уше не. Лезален стокамо. Кима, кима. Да, кима. Баќе, ајде вака, знаеш, прво да се представиме кои сме. Добра, кои сме ние? Опа, или обсесивно-посесивна агресија, е основана во 2001 година. Е соработка меѓу Слободанка Севчевска и Денис Сарагиновски. Па доле ќе пишу опа, обсесивно-посесивна. Што значи тоа? Интересно е што во моментов кога го правиме интервјуто, славиме колко 22 години од ОПА? 22. Да ви кажем јас ОПА, кој се ОПА, обсесивно-посесивна агресија, јаки фраери. Обсесивно-посесивна агресија, Слободанка Стишевска, Денис Сарагиновски. Пристапот на ОПА е контекст специфичен, вклучувајќи пародија, креирана реалност, псевдодокументарци, тактички медиуми и стратегии на овер-идентификација и субверзивна афирмација. Точка. И толку? Толку. Во однос на прашањето што значи резиденцијален престој и патување за млад автор, нас не значише многу, не значи многу тие патувања што ги реализиравме. Да, секако. Да се испробаш надвор. Да. Едно од тие патувања во Париз го направивме видеото Македонска реалност. Македонска реалност, за кое сме номинирани за наградата Денис. Да. Се многу интересно што секое патување носеше нова ситуација, нови искуства, нови знаења, нова инспирација и ново дело создавено во тој специфичен контекст. Прозорец кон светот е всушност дело во која ние, групата ОПА, го номинира нашиот до тогашен соработник и пријател и другар Сашо Талевски. Значи, ОПА го полномоштува на нотар. На нотар, да. Сашо Талевски. Сашо Талевски. Тоа е групата Х. Да не представува на изложбата за наградата Денис. Ова е текстот на полномошното. Групата ОПА, Слободанка Севчевска и Денис Рагиновски ја ополномоштуваат групата Х, Сашо Талевски, да не представува на изложба при доделувањето на наградата Денис. Групата Х ја ополномоштуваме да го изработи делото за изложбата согласно македонскиот ликовно-уметнички сензибилитет и да има потенцијално добитнички вредности, согласно критериумите на македонската уметничка критика. Групата Х има право, доколку ја добија наградата, слободно да располага со истата, да ја позове или отујува, продава или подарува. Потпишани Слободанка Стефчевска, Денис Рагиновски, ополномоштен Сашо Талевски. За приликите на Денис наградата, ние го направихме полномошното, заедно со два објекта плюс. Едниот објект е компјутер со монитор на кој е Google. До нив имал исто на постолје еден кафе со пластично пиле умрено со знаменце на кафезот македонско, нели? Mm-hmm.
И делото ја доби наградата. Сашо Талевски ја доби наградата денес. И всушност Сашо Талевски беше тој што отиде, што ја позуваше наградата и што отиде во Њујорк. Кој отиде во Њујорк. Направи контакти, после се создадоа неколку соработки со млади автори кои во тој момент беа во моментот во Њујорк. И се што значише за нас сето тоа? Наградата, како и да е, наградата е нешто што треба да потврди, да вреднува, нели? Да. И наградата и оние резиденцијални престои што ги спомнавме. Меѓутоа, бидејќи уште во тој период ние баш си игравме со тие вредностни системи, ги преиспитувавме тие вредностни системи, така да и тоа го видовме како еден вид на преиспитување на игра. Зашто сме добили наградата? Значи, како е, како било прочитано делото, како било сфатено, што се очекувало од нас? За нас значеше наградата затоа што ја добивме, ама не сум сигурен дали ја добивме затоа што е добро делото, или некој сака да гледа серија. Па тоа го кажавме, тоа го кажавме. Како резонира, пошто... Уште сме прзак прашалник, зашто? Познат прашалник, зашто добивме, дали од сер или затоа што тоа има... беше препознаен квалитетот на делот. Уф. Нема... На третото прашање јас немам одговор. Окей, добро. Се согласам, и јас немам одговор. Немам, едноставно, немам. Тој момент конкретен кога добив наградата беше толку неочекувано и како громот ведро небо буквално од студентска клупа извада и ми дадоа таква награда, така не знаев дека постои, после ми објасни што и како е. И беше нешто како бусна само доверба, така го памтам моментот. Као цело време тоа се работело, се пробувало, експерименти вакви, онакви, едно се конкретизираше во едно нешто. И беше наградено на таков начин, како прилично млад уметник у подем, не знам како да ти кажа, ептен ми значеше. Најше у тој аспект е како огромен буст на самодоверба. Што после резултирало со други некои дела и цела приказка се развиваше буквално. Од тој момент кога добив таа награда ми тргна кариерата уметничка. Во некаков правец. Денјето во Њујорк беше како онаков допир со сите. Прво што ми остави втен впечат од градот, тоа не ќе ми да зборам, затоа ќе зборам за уметност конкретно. Знам дека кампирав пред Метрополитен еден известен период по цел ден, пошто све што имав гледано по книги, репродукции и такви работи уметнички ме воодушевувале, таму се гледа уживо. И неверојатно чувство. На другиот момент што ептен ми се сиѓаше престојот во Њујорк, што има огромен број на галерии, што може да видиш што денеска работат луѓе, како размислуваат у тоа одреден момент. Така да и тоа беше прилично журка шетање по галерии и гледање дела и мерење од прилика до кај сум ја, до кај се движи целата таа светска сцена, па што таму буквално се презентира светска сцена. Искуството денес како резонира со, ајде ќе кажеме, подоснежната уметничка пракса, додека се занимавав со уметност овеш до пред 5-6 години. Тој момент на тргнување во правење самостални дела, кој треба да создадеш нешто и да застанеш поза него, што ми се случи прилично рано кариерава, е тен ми значило за да може да размислам како да продолжам со работа во тој правец, без да се криеш, да може да покажеш храбро и да застанеш поза тоа што го правиш. Искусството што ги добив од Њујорк и посматрање на таа таква сцена придонеле да, не знам,
да може поотворено да размислам, да имам храбро размислување, да може да создам тоа што мислам дека треба да се прави без некакви ограничувања, дали тоа би било добро во нашава средина, дали не би било добро, дали ќе биде прифатено или не прифатено такви глупости некои. Биле буквално изолирани од моментот кога го смислуваш делото и кога го реализираш. Па мислам дека прилично позитивно делуваше таа наука. Најверојатно делува уште, не сум информиран, не сум текст од македонска уметничка сцена ич последно време. Така не знам што се случува сега, но тој период дека работев, знам дека пуно луѓе аплицира, сака некои беа избрани како финалисти за наградата, некои ја добиле наградата, ама делувало прилично позитивно, пошто има како некаква оскочна даска како млад уметник да се покажеш и да бидеш, нели, верификуван за тоа што го работиш. Така да тој правец делувало прилично добро, плюс за таму се спремале посовремени дела, не било на по Македонија што се бара повише, како ако гледаме некоја комерцијална сцена што е патетична. Вално секоја се размислува, се направи уникатно и современо дело. Така да мислам дека супер делувало. Дали сега делува така, дали ќе пролезе делува така, немам појма. Искрено. Се надевам дека уште има млади луѓе што се ентузијасти да работат по собствен увид, без да бидат оптеретени шо бара, што се викао бара. Генерално секоја награда е значена заради тоа што представува валоризација на нечиј труд. Тоа особено е мотивирачки и охрабрувачки за младите уметници на почетокот на нивните кариери. Па во таа смисла наградата денес ја доживав како исклучителна привилегија и признание кое што ја заакна мојата самодоверба како творец. Секако тоа ми овозможи резиденцијален престој во Њујорк во рамките на ISCP, International Studio Curatorial Program, професионална арт платформа која што глобално ги вмрежува уметниците и кураторите од цел свет и им помага во нивниот професионален развој. 6-неделен престој во центарот на светската и културната уметничка светските културни уметнички исклучувања секако со на секој уметник, особено ако имаш на располагање свое собствено студио и си дел од програма која што офаќа презентации, изложби, средби со куратори од њујоршката сцена, можност за запознавање и размен искуства со уметници од цел свет, воспоставување контакти и слично. Сцена се едно исклучително и незаборавно искуство кое што ми помогна да го искристализирам свој творечки дискурс и едноставно да се преиспитам себе си не само како автор, туку и како личност пред себе. Така да искуството со оваа награда навистина бе исклучителни, навистина ретка можност, тоа се уверив низ разговор со уметниците од Њујорк, за кои што оваа програма, Центарот за културен програм, представува нели врвот што се однесува баш до во оној дел за промовирање и поддржување на уметниците и помагање во развојот на нивната професионална кариера. Секое патување е добро, те менува како човек и како личност, знаеш, ти помага. Мене баш конкретно во оно што го работам сега, ми помогна заради сите искуства таму и сите изложби. Друго кога гледаш ти на интернет што се случува, друго е кога си на лице место, знаеш, кога ги гледаш изложби на кои си. Наградата денес ја добив во прав момент, бидејќи тогаш бев целосно посветен, креативен и присутен на сцената.
Од такви моменти, навистина ви треба некоја поддршка или позитивна критика, се разбира, за да може да се продолжи со тоа темпо и креативна енергија. Како што напоменав, периодот кога ја добив наградата беше еден од најкреативните и најангажираните периоди од досегашното моје творештво, се разбира за жал. После неполни два месеци во Њујорк, опкружен, магепсан од се таму што се случува, секако зборам за уметничкиот дух на градот и огромниот број на посетени изложби, јас се вратив со уште поголема желба за творење и многу нови идеи за нови проекти. Наградата денес е одличен проект. Поздрав до Венди за нејзината идеја и одлична можност и искуство за нас добитниците да вкусиме и да бидеме на едно место каде што може да се споредиме и видиме дека нималце не се разликуваме со начинот на изразување и размислување од нашите колеги буквално од целиот свет. Убеден сум дека наградата ни покажа на сите нас дека сме рамноправни со нашите колеги и не охрабри да продолжиме да твориме и веруваме во себе и тоа што го кажуваме и покажуваме. Сигурен сум дека токму тоа е една од целите на овој проект и во тоа целосно ја постигнува својата цел. Но не смееме да заборавиме дека за уметничката сцена не се доволни само квалитетни уметници, тука се институциите и пред се публиката, до кој во оваа прилика сакам да апелирам за поголема поддршка на младите уметници. Фала ви. Наградата денес ја добив во 2008 година и всушност тоа беа моите први почетоци на јавно презентирање, т.е. моето прво излагање, првата самостојна изложба со инсталацијата која што беше номинирана за наградата. Како секој млад уметник кој чувствува поголема несигурност во однос на творештвото кое што допрво почнува да го создава, наградата денес ми беше огромен потик и признание дека се движам во некоја правилна насока, ако може тоа така да се каже, и беше од огромно значење за мене во тој момент. Самата резиденција се одржа во 2009 година. Бев сместена во едно многу убаво мало, во Upper West Side, која што во една стара, автентична, њујоршка зграда и многу убаво се чувствував тамо. Додека нашето ателје, кое што ни беше доделено, заедно бевме со еден уметник од Словенија, беше во ICCP зградата, која што представува еден вид на интернационална резиденцијална програма и се наоѓаше во Бруклин. Така што интересно да се видат повеќе, беше да се видат повеќе страни на Њујорк, повеќе аспекти. Секако дека во тој подолг период од 6 недели имав можност да ги видам и сите други мала на Њујорк, кој што исто беше многу интересно за мене. И посебно значајно беше тоа што во ателијата имавме можност да се пријавиме на посета и разговор со различни куратори од различно потекло, така што имавме доста интересни дискусии со нив, доста ме насочија, ми дада некои насоки и совети во однос на моето творештво, како би продолжила понатаму. Ми дадоа нешто што, значи, кое што можам да размислувам. Секако, најголем впечаток ми оставија музеите и галериите на кои што се трудев да присуствувам на повеќето од отварањата. Не е возможно нели да се постигне да се присуствува на сите отварања вечерта во градот, бидејќи е стварно
огромен град со безброј случувања. Меѓутоа се трудев што повеќе да видам од градот. Не само уметнички изложби, туку и музички настани и доста разговори од теоретичари на уметност, доста предавања и сето тоа. Беше многу интересно. Во склоп на самата резиденција пак исто беше организирано и патување до Филаделфија, до посебно ми остави впечаток таму музеот Диа Бекон. Прекрасно доживување, бидејќи за прв пат успеав да ги видам во живо делата на авторите кои што ми се допаѓа. На крајот успеав да реализирам и Open Studio во зградата на нашите ателја во ICCP и да им ја презентирам мојата работа на другите уметници, во кој што исто така ми беше многу значено и дружбата со тие уметници, разговорите кои што ги имавме за уметност. А исто така успеав и да реализирам и самостојна изложба во Македонскиот центар, во MC Галери, која што исто така беше едно добро искуство. Неминовно е дека наградата денес и престојот во Њујорк имаше големо влијание за мене како уметник. Прво беше огромен потик како млад уметник да продолжам да го правам тоа што го работам, секако дека секоја признание, секоја награда е убава и те мотивира на некој начин. А како второ, сето она што го собрав како искуство, длабоко влијаеше на мојата уметничка пракса. Насоките кои ми ги дадоа кураторите, дружењето со уметниците кои престојуваа во ателијата, посетата на различни уметнички предавања, изложби низ галериите и музеите, тоа што во живо ги видов делата на уметниците на кои што се восхитував, значи тоа е многу сосема поразлично и многу импресивно кога ќе го доживеете тоа во живо. Сето тоа се врежа во моето сеќавање, а сигурно дека има и влијание, сакајќи или не, врз начинот на презентација на мојата работа. Мислам дека наградата денес овозможува одлична прилика и шанса за младите уметници да го имаат тоа неверојатно искуство во својот живот, да отидат на едно такво возбудливо патешествие во град како што е Њујорк, кој што нуди многу можности, посебно за уметниците. Значајно е затоа што тоа искуство останува, се врежува во меморијата и има некакво влијание по тоа. Со самото тоа може да се стигнат со пошироки познавања, гледишта кон современата уметност, да се отворат нови можности, да се одрази врз нивниот личен развој понатаму. Во секој случај е многу убаво што младите македонски уметници имаат таква прилика преку ваква награда. Наградата денес во времето кога ја доби во 2009 година секако беше едно пред се огромно признание за еден млад уметник и потоа заминувањето од јануари 2010 година во Њујорк, кое беше најдалечното патување кое тогаш на неполни 30 години го имав. Предходно патував во Европа, така што ви кажам, во живо ги видов авторите со кои сум раснал. Имав можност во сите тие музеи таму да видам и дела од нивните прекрасни колекции, но исто така и да видам навистина во живо во нели некои од моите уметнички херои, како на пример Лори Андерсон,
Meredith Monk, која прв пат ја гледа во Скопје, негде во средината на 90-тите, кога ја засекав незината музика, иако Meredith Monk покри музиката се бави и со филм, па имав прилика на NYU, односно на School of Visual Arts, да прославам еден разговор и незин краток концерт, додам на исто така и на други разговори со уметници, разни предавања на уметници, филозофи, теоретичари на уметноста, да ги посетувам сите оние купни места на њујоршката уметничка сцена, и не нужно само од областа на ликовната и визуелната уметност, туку и од филмот, како што е Anthological Film Archive, или сите оние култни места, мали клубови на джез музика, како например клубот The Stone на Джон Зорн, да покрај Њујорк ги посетиме и Филаделфија, имавме прилика, музеот таму кој има најобсежната колекција на дела на Марсел Дишан и многу други култни дела, за мене многу амблематични, повторно некои дела со кои сум растал, например Дали, кој беше мој средношколски уметнички херој, таму во тој музеј се наоѓа делото предосеќање на граѓанската војна, едно од за мене најфасинантните негови слики. Потоа посетата на Дија Бикон, Дија фондацијата која во Бикон има фантастичен музеј. Се сеќам дека тогаш имаше една ретроспектива на Брус Науман. Нормално тука беа и скулптурите на Сера. Престој кој практично, после тој престој не бев истиот. Тоа искуство е, како да кажам, толку драгоцено и толку, да, влијаело, нормално, влијаело и текако во, не само во начинот на кој отпосле сум ги перцепирал работите, туку и таа размена која е толку динамична во рамките на самата резиденција во тоа време ISCP, луѓето кои ја имаат испроектирана оваа награда, која нели се дава во поголем број на земји од поранешниот источен блок, низ годините организираат различни видови на собери, изложби, конференции, па така и на тој начин можеме да се среќаваме со колегите и од другите земји кои се биле финалисти или биле добитници на наградите. Сеќам на еден таков собер, конференција, изложба, ми се чини беше 2012-та, и изложбата и конференцијата беа под заедничкото име Iron Applause. Јас бев дел од конференцијата, некои мои колеги беа дел од изложбата и тоа беше исто едно многу битно искуство врзано со наградата. Како што веќе реков, оваа награда е навистина битна што постои, и таа е практично една од неколкуте награди кои во овој период на независна Македонија се даваат на младите уметници. Денес, мислам, не е само ради верификација на авторите, туку и ради овозможувањето на тој престој во Њујорк. И таа мрежа на автори кои, како што веќе претходно спомнав, се случува, мислам дека е многу битно
оваа награда да, да продолжи да функционира и да се случува секоја година, бидејќи тоа мислам дека ќе стимулира младите автори да, да конкурират, бидејќи на некој начин тоа е стимул за, за, за работата на младите автори. Тоа се покажало дека низ годините дека е тоа така. А, наградата денес е абсолютно много значена награда, веројатно е най-значената награда тук за младите новинци. Конкретно за мене беше огромна чест. Најпрво што бе посредам до финалистите, тоа за мене веќе беше толкова голямо признание. Јас само што дипломирав во тој период, така и бев буквално на почетокот од својата научна кариера, така што наградата во 2010-та, мислам дека ја добив, ми беше голема потврда и секако дека ми влија голема, по-голема се поверба во тоа што го работам. Истовремено представувам притисок, барем тогаш, но чувствам како нека притисок дека или се мора да ја, да ја одбранам таа одлука и понатаму да работам уште повеќе. За самиот престој таму е абсолютно невероятно и неповторливо искуство. Престојен два месеци во Нјујорк, нешто што секако не може да се заборави. Факто дека таму не одиш само како турист, туку буквално стануваш дел од таа некоја еден мал дел, но таа огромна професионална уметничка сцена. И имаш можност да го искусиш како тој свет функционира, нешто што е за тука особено за една уметник е нешто незамислива. Друг многу битен момент е дека таму ја презентираш својата работа, имаш јавни презентации, уметна студија, односно изложба во 20 уметници од цел свет кој што престојува таму на ателија. Имав моја изложба која што беше навистина посетена, што за мене беше баш шокантно на една повинна публика има и публика која што наистина интересира и поставува многу добри прашања. Така што е наистина едно многу вредно искуство за, за млад уметник. И во тој момент јас работев и живеам во Куманово. Нели тоа што се е ден денеска, за жал, се централизирано се случува во Скопје. Така што го помирам, или ми кажала во наводниците од провинција, ми беше потврда дека, аха, ете, оно што го работиш, ако би се чувствуваш дека си или млад и невидлив за македонската луковна сцена, одеднаш преку ваквата награда можеш да дознаваш дека, сепак, твојот ќе биде вреднуван и признаен. Па на некој начин би сакала и охрабрување за младите уметници, буквално да не се откажуваат, да работат, да се трудат и кога тогаш ќе бидат, ќе добијат признание. И абсолютно, без разлика дали еднаш и кога ќе бајте анонцирали ние добија наградата, да не се откажуваат, да бидат вредни и да се борат да го добијат овој пристап, бидејќи наистина вредни. Враќањето, особено после Нјујорк, ти наметнува потреба да ја реобмислиш како својата позиција и работа. Бара од уметникот себе рефлексија и самокритичност. Така што ме наведе да размислувам многу повеќе за себе, каде сум јас во однос на она што се случува на светската сцена, не само толкова во однос на трендовите. Лично мене, особено ми беа битни, можам да стакам неколку предавање на кои што бев не случайно, тога бе по препорака на некои куратори. И на тие предавања се сеќавам дека осозна за некои уметници кои што не ги знаев. Меѓутоа со кои што се поистовите,
Нега посветила целата работа е препознавалидната работа, на така што покрета самокритичност и сто времено пристојат ми даде и нека потврда, дека ето тие нега ресурствувања идеи вредат да уложат да ги стражам и продлабочувам. Много е битно затоа што ова награда им дава простор за изразување на уметниците, ги афирмира и промовира младите генерации. И морам да кажам дека со текот на годината програмата и целокупниот избор, се оно што што е обратно, е наистина напредено. Со текот на годината квалитетот наистина на самиот избор е на завидно ниво. Се одвива сем доволно транспарентно и јавно. Изложбата секој може да ги види и да ги критикува и суди. Можам да кажам дека е значено не само тоа што ова награда и се случува престојат во Нью-Јорк, туку и фактот дека успешно се реализира со годиње на македонската сцена и тоа е главен сектор. Без нега некаква институционална подршка, што ми имам дека не е баш едноставно. Така што и тоа е еден огромен плюс и успех. Наградата денес ја добивам во 2011 година, на мој 26 години, по номинацијата. Имавме групна изложба со уште тројца одлични уметници во музејот на град Скопје. За среќа јас бев тој што таа година ја добив денес наградата и веќе во 2012 година пролет имав можноста да отпатувам за Нјујорк. И да поминам еден краток и интензивен период во еден комплетно различен контекст како што е Нјујорк или како што е Америчкиот културен контекст. Да се биде во Нјујорк и да се искуси таа уметничка сцена не само од страна на посета на нивните големи уметнички музеи и колекции како што се Метрополитен музеот, Гугенхајм музеот, МОМА и така натаму, и да се видат сите тие брилјантни уметнички колекции. Исто така представуваше можност да се посетат и приватните уметнички галерии, како што се во соседството на Челси, Њујоршкото соседство Челси и така натаму, и да се одблиско да се види еден огромен, деликатно изградена машинерија, уметничка машинерија, која што ја движи уметничката сцена во Њујорк. Нешто што ние како уметници во процесот на нашето школување и растење никогаш не сме го, ниту секако дека не сме имали можност да го искусиме, а уште повеќе да го разбереме тој како функционира една уметничка сцена. Така што во таа насока посетата на Њујорк и имањето, бидувањето таму представуваше еден, може да се каже, реалити чек за тоа што представува задачата на еден уметник, која е работата на еден уметник, која е обштествената улога исто така на еден уметник. Исто така да се биде во Нјујорк представуваше можност да се биде во градот во кој во тој момент може да се најдат луѓето кои во текот на моето уметничко зрење или на сече уметничко зрење представувале идоли или представуваат идоли. Јас имав можност во Нјујорк да го гледам Филип Сеймур Хофман во представата Смртта на трговецот од Артур Милер, поставена во Етел Баримур театарот на Бродвеј. Имав можност да слушам концерт од Ричи Сакамото, исто така лично да го запознаам и да слушам цело едно предавање на Дан Грем во книжарницата The Strand. Така што генерално можам да кажам дека представува едно формативно искуство, дека Нјујорк за еден млад уметник може да, доколку тоа искуство се искористи, се канализира во конструктивна насока, може да даде една многу убав
da mu pokaže mnogu nasoki u kojoj može njegova ta praktika da se razvije pa natamo. Po vraćanje to od New York, od je nekoliko godini po to steknato njujorško iskustvo, moja praktika generalno počne da se menuva. Jas počem da shvatim da jas kao umetnik, moja to umetnička praktika ne treba da slijedi jedna inertna studijska forma kada što jas ke bidam zatvoren u moje to studio, ke produciram dela i po tije dela ti izložam v nekakav galerijski prostor. Tuku moja ta uloga kao umetnik počne da se menuva u nasoka da ta treba da ima mnogo po aktivna forma, da treba da bide aktivna i raznovrsna forma, da treba da bide v komunikacija so nadvorešnja svet, v komunikacija so ta umetniška scena koja postoji okolo mene v moj kontekst. Da se uloga koja bi bila formativna v nasoka na gradenje jedne infrastruktura, obit za gradenje na jedna kulturna infrastruktura. Tako što v toj period počne da se pojavuva idejata i možnostite da rabotam i kako kurator, da rabotam i kako urednik na knjigi, kako grafički dizajner i tako postepeno zajedno so Marija počevme da ja gradim idejata i za izdavačkata kuća Private Print, kako i za studijskata rabota na Private Print. Nesumnjeno je da nagradata denes niz ovije godini ima vozmožen ogroman broj umetnici da steknat jedno ogromno iskustvo preko putovanja to v New York i umetnički prezentalni prestoj v New York. Ono to što ja smetam da je isključitelno važno za naša ta umetnička scena, je to da je nagradata denes spontanost niz ovije 20 godini sustavlja jedna arhiva na umetnički imenj i umetnički praktiki preko koji može veke da se sledi istorijski razvoj na jedna umetnička scena od nezinite početoci, razvoj pa se do denes. Nešto što bi trebalo da bide može bi praktika na mnogo naši instituciji, no денес ја имаше привилегијата како награда, ја има привилегијата како награда го создава овој архив на нашата млада уметничка сцена. Наградата денес во моментот кога ја добив тоа 2013 година доста значише за мене на некој начин бидејќи ја го валоризираше нешто го работев како уметничка пракса во тој период, веќе подолг период, а тој период на протести, на активизам, на тоа ангажирани политичка уметност, кој што не беше многу сигурно да се прави во тој период. И оно што го изложив во рамки на тоа доделување на наградите беше еден процес на работа со работниците кои што работеа на проектот Скопје 2014-та, едно дело на граница помеѓу уметност и активизам и некоја колаборативна пракса која што се повеќе ме интересираше во тој период и доста ми значише кога и институционално на некој начин беше препознаена од експерти кои што се во ова поле на современа уметност, така што самото искуство на резиденција во Њујорк е апсолутно уникатно искуство и важно, особено кога си млад автор. И самата награда е смислена и тоа за мене многу интересно, самиот историјат на наградата, кога е смислена крајот на 80-тите години, после падот на Зидот, Се запознам со една од основачките на наградата Венди Лурес, кој што заедно со Васлав Хавал ја смисли наградата и тоа што имало некоја баш политичка смисла да уметниците од источниот блок може да патуваат на запад, да на некој начин да го доживеат другата страна од железната завеса. И во таа смисла самата награда, односно доста се разговараше за карактерот на самата резиденција, во таа смисла наградата е редкост, особено во наш контекст. Мислам дека она што е важно за наградата е дека може не толку директна врска со праксата, повеќе со можноста да се доживее Њујорк на некој начин.
и сум бил сведок на доста дискусии во кругот на партнерите на оваа награда, кај што се дебатирало што да се прави на таа резиденција. А на некој начин, оно што го добиеш како уметник, го доживаш њу како уникатно искуство и имаш некакви контакти со сцената таму, но оно што е приоритетно е да те фрлаат во градот, што не е мала работа, и имаш можност месец и пол-два да буквално да го живееш градот на начин на кој што ќе одлучиш, дали преку уметност, дали преку живење, одлучив преку живење на различни начини. Значи од целодневни прошетки пешки кои што траја со сати до откривање на различни места за градот, кои што понатаму најверојатно и влијае на делот од мојата пракса. Особено кога ги се земе предвид дека такви значајни стипендии, награди се многу ретки во нашиот контекст. Значи, покрај валоризацијата во сцената, можноста за вмрежување е исклучително значајна. Оно што е интересно, се сеќавам дека долги години, барем ја откако почнав да се занимавам со, односно да можам да аплицирам за оваа награда, се сеќавам на возбудата на луѓето кои што аплицираа, вторите колеги и така натаму, и во таа смисла тука е одговорност. И секогаш што, особено пред отворање на изложбата на доделување на наградите, било доста на некој начин возбудливо, да е одговорност. Но до оваа дистанца кога се вратам назад, може би е значајно бидејќи е само е препознавање на нешто што го работиш. А од друга страна, сметам дека некој чекори подоцна година две после оваа награда и после престојот во Њујорк, многу повеќе влијале на оно што го работам денес. Бидејќи годинава го работиме 20 години од самото воспоставување на наградата, мислам дека е доста значајно, особено што Центарот за современи уметности ја формира оваа награда, е основач на наградата и некако на тој начин сигурно, баш чачкајки периодот по архиви, сигурно во еден момент почеток на 2000-те години, самата награда даде еден правец, не случајно се вика денес, повикувајќи се на тоа наследство, на таа група од 50-тите години, исклучително важно исто мислам. Е сега во еден поред период, мислам дека околу 2014-15 година, се постави одново прашањето и ние како организација тогаш влегуваме да бидеме партнери на оваа награда и организатори веќе. Се отвора прашањето како треба да се трансформира оваа награда, но не само локално, тоа се отвори на ниво на цела мрежа, кој што е исто поврзано со локалниот контекст, бидејќи се случи да само се повторуваат секоја година, се повторува конкурсот за добивање на награда, а во локалниот контекст тоа не значи премногу. Уметници од патуваат и се враќаат. И од таа позиција решивме малце да се занимаваме со врската на наградата со контекстот и почнавме да програмираме некои едукативни програми, програми кои што ќе вклучат заедницата, кои што на крајот резултира, и тоа ќе се види од оваа година, на тоа што тројцата финалисти добиваат некаква награда. Не одат сите во Њујорк, но сите добиваат некаков тип на резиденција и тоа на некој начин исто за нас е делот давање на правец како треба да се движи културната сцена, поточно да се охрабрува, да се потикнува младата сцена, и мислам дека оваа награда е една добра платформа за тоа. Особено е важно дека е награда за млади уметници до 35 години. И што повеќе сметам дека е врзана со локалниот контекст, толку посилен импакт може да има следните години. Thank you.
Thank you.
Денес наградата значеше многу за мене во моментот кога ја добив. Тоа беше 2018 година, има веќе 35 години, значи да е веќе прекратна старозната граница кога се добива оваа награда. Така да од една страна ми беше потек и инспирација за понатамошната работа, од друга страна ми беше и еден тип на награда за се она што го имав достигнато до тој момент. И секако ми значеше многу поддршката од матичната земја, од Македонија, бидејќи веќе долго време не живеам таму. Ми значеше исто така многу и наградата од аспект на родител-уметник. Не постојат многу можности и воопшто нема многу поддршка во уметничкиот свет за родители-уметници, бидејќи нема и инфраструктура. За тоа. Тоа се покажа и од тоа што бев единствениот родител уметник на резиденцијата во Њујорк. Тоа е нешто на кое што треба да продолжиме да работиме и воопшто да се сенсибилизираме за таа тема. Ми значеше многу воопшто одењето во Њујорк. Наградата на некој начин ја исполни мојата долгогодишна желба да одидам во Њујорк. Конечно. Њујорк е еден многу интересен град. Мислам, имам живеено во повеќе градови во Европа, меѓутоа Њујорк е во категорија сама за себе. Е нешто многу посебно. Е бучен, бурен, интересен, експлозивен, мултиетнички, мултинационален, полн со предизвици, полн со контрасти, многу инспиративно место. Така да сум многу среќна што од тоа искуство имам нешто пипливо, нешто физичко, а тоа е уметничката книга Across the Atlantic, која што ја направив после резиденцијата и која што е некаква трага од дел од моето искуство таму. И секако од многу големо значење ми беше презентацијата Прекраат на резиденцијата, која што ја организираше галеријата Essex 17. Тоа беше еден разговор со Лиса Сигал, куратор од The Drawing Center од Њујорк, со кој што имавме доста допирни точки, со оно што го работиме, се осврнахме многу на прашањето околу гентрификација, архитектонско наследство, културен идентитет и така натаму. И имавме имавме исто и многу добра публика и многу публика, нешто што не изненади, бидејќи настанот беше само неколку дена предходно објавен, беше многу топло, беше претопло, мислам дека сите во тој мал простор се препотикме, но беше навистина многу добар, многу успешен настан. Искуството се уште резонира од Њујорк со мојата практика денес. Интересно нешто е што никаде при крајот последните денови на од резиденцијата отидов во Met Cloisters на една изложба. Музеот се наоѓа малку подалеку од другите музеи и додека се враќав дома со автобус, што траеше прилично долго бидејќи дистанците во Њујорк се огромни. Добив една визија за тоа како сакам да изгледа мојата практика, како сакам да се развијам, кој тип на уметник сакам да бидам, што сакам воопшто да постигнам. Веројатно тоа е затоа што конечно имав време и простори, малку поинтензивна работа да се фокусирам само на мојата уметничка пракса, а не и на сите други паралелно дополнителни работи. И еве и до ден денес работам на таа визија, односно сум во процес на реализирање на таа визија. Според мене, мислам дека денес е многу важна за нашата сцена,
Ако не се лажам, мислам дека е се уште единствената награда која имаме за уметност. Нешто што беше важно за мене или исто многу интересно беше да бидам дел од жирито на наградата денес како еден од победниците. Значи не само што успеав да го видам процесот од другата страна, кои се критериумите, како се вреднуваат уметниците и воопшто уметноста денес, како да се биде нели, дел од еден тим, жирито е обично доста интересно, е мултинационално, е, има различни бекграунди во однос на уметноста. Така да тоа беше многу интересно и беше исто многу интересно да се види со што се занимаваат помладите уметници денес. Значи бев многу, многу позитивно изненадена од тоа какви проекти работат уметниците денес. Целиот процес од жирирањето ми остави еден впечаток на тоа дека имаме една многу интересна генерација на млади уметници која што доаѓа и која што ќе донесе нова енергија, се надавам и нови промени во на нашата сцена. Така да, да, голем поздрав до сите. Жал ми е што не можам денес да бидам таму да славиме заедно. Многу се радувам што дури 20 години се слави од оваа награда. И се надавам ќе видиме повторно некој интересен уметник, уметници кој што ќе бидат дел од добитници на оваа награда. Благодарам. Добивањето на наградата денес, во моментот кога ја добив, предпоставувам дека значише некаква потврда дека тоа што се работи има некаков потенцијал или дека работи за гледач и беше потик се разбира да се продолжи со да продолжувам со некои истражувања кои што до тогаш ги развивав и да ги бутнам понатаму. Иако во мојот случај ти отидоа некако проектот најголемиот проект што го работам излече во друг правец, меѓутоа апсолутно беше потик и позитивен импут во мојата работа. Па, јас се добив наградата денес во 2021 година, што значи дека во тој период имаше COVID и бевме некако поограничени во смисла на движење, во смисла на управот и бевме ограничени, така што денес значеше или нели нај како да кажам, најобемната манифестација на денес беше двомесечниот резиденцијален пристиг во Њујорк. И тој за мене мислам дека беше на вистина голем исчекор од некои до тогаш воспоставени уметничко животни секакви пракси, заради тоа што можев да бидам два месеци некаде на друго место кое што културолошки сек, на многу начини е супер различно од овој овде контекст, меѓутоа и од поширокиот контекст, дури и од европскиот контекст ми се чини. И имав простор многу да се дистанцирам и да размислам за Њујорк ми беше помногу од све. Меѓутоа и ми требаше време кога се вратив после тоа да ми слегнат некои впечатоци, импресии и искуства и потоа да ги подредам во тоа како понатаму менаџирам некои работи. Меѓутоа ми се чини дека беше дека ми даде чувство за размер, за дистанца. И пред се мислам дека чувството за размер, за тоа што правиме, како работиме, во кои услови работиме, како сакаме да навигираме по тие услови, тоа ми беше нешто многу важно што го земав со себе понатаму кога се вратив назад. Не можам, немам доволно мудрост и нити претензии да зборувам за целата уметничка сцена, меѓутоа ми се чини дека е навистина важно да човек
во тие години, измеѓу 25 и 35 години, уметник 25, отприлике тоа се претпоставам годините на кои што нашите уметници ја добиваат оваа награда. Мислам дека исклучително важна таа можност што наградата ја нуди, а тоа е да се изземе 2 месеци од некој контекст во кој што работи, кој што е ужасно ограничен и условите се стравично прекарни, да може да се изземе од целата оваа ситуација и 2 месеци да биде некаде каде што ќе може да рефлектира на све ова што се случува, и ако ништо друго, дури и само да се одмори од секојдневната обврска, да се покриваат еден куп работи структурално во професијата, во животот, така како што работиме ние овде. Така што мислам дека е непроценливо искуство за било кој млад автор кој што живее на нашите простори да има таа можност да се впушти во таа средина, дури да научи ако некои работи не му одговараат во таа средина или смета дека се погрешни, да има контакт со толку многу содржина која што потекнува од толку многу различни места во тој, како се вика на македонски, melting pot, каде што све заедно некако оперира. Така што навистина мислам дека е многу важна, дека наградата денес е нешто што треба да продолжи понатаму, да ќе пружа овие можности на млади автори. Која добив наградата денес, бајда беше некаков момент на препознавање на оно што го правам од страна на моите колеги, дали од тука, дали од надвор од тука. Со оглед на тоа дека имам доста експериментален пристав во собствената пракса, тоа ми даја некако поддршка, поттик за продолжувам тоа да го правам понатаму. Во моментот кога добив наградата денес, беше процес во кој што изработував еден подолг проект кој се бавеше со планината Поднои и идејата како може да се разработи некој нов имагинариум во прашањето кој што се во поглед на како се спробувам со прашања од животната средина и како уметноста може би е некаква алатка која што да речеме ги храни нашите желби, нашите потреби да етички делуваме во просторот во кој што живееме. Така да, значи, наградата денес као тоа што бев избрана во таа година представуваше некаков да кажеме признание дека иако методите кои што јас ги користам се интердисциплинарни, експериментални и не често застапени тука во овој наш контекст локален. И чувствувајќи се често пати само додека ја ги разработувам, ова ми беше некаква форма на признание и некаков поттик пуш за да продолжам во оваа насока да ги разработувам овие работи. Мојот престој понатака, двомесечен уметнички престој во Њујорк, дополнително го потикнуваше ова што веќе го работам. Така да низ мноштвото средби со колеги од различни контексти, дали њујоршки контексти или други европски контексти кои што се таму заедно со мене на таа резиденција, па до различните средби со куратори, културни работници или представници на некакви институции, имав можност од почеток да ги преиспитувам некои од постулатите кои што ги градам. Истовремено да дополнително се инспирирам и да го развивам тоа што го правам. Така да, Њујорк беше доста значаен за мене.
и самата награда во смисла на тоа дека не бев препознаена и дека се уште, иако е, да, иако е свежо, иако измината само една година откако е добиена, сепак ми помага да одржувам некаков континуитет и ми дозволува, ми дава сила во ова, да речеме, прекаријатна состојба во која што се наоѓа секој еден уметник денес во нашиот контекст, ми дава некаква, да речеме, сила, алатка за која понатака се борам и да го проложам на работа моја што го работа. Искуството на градата денес малко е рано да се каже како влие на мојата пракса со оглед на тоа дека наградата е добив минатата година, а завршив мојот резиденцијален престој во Њујорк беше заврши неодамна, пред 2 месеци. Така да се уште ги процесирам сите тие стимули и импути кои што ги добивам и континуирано ги добивам. Така да малку ми е тешко да извојам и да определам што се случува. Можам да кажам дека наградата денес во некоја смисла ми помогна дополнително, беше некаков milestone за понатака во понатамошни апликации, да добивам нови проекти континуирано, да ми се отвараат нови можности, па така да во таа смисла би рекла дека за сега така ја препознавам придобивката, да речеме, од оваа награда. Поставувам, сметам, всушност, дека е една од оние признанија која што представува мост помеѓу оние што се независни културни уметници, т.е. независни уметници или underground уметници или тази излезени уметници од факултетот, и мост помеѓу нив и институциите на уметност. Тоа дали се самите музеи, дали се некои организации кои што се бават со уметност и така натака, дали се куратори, дали е некој пазар на уметност. Во таа смисла, ништо ние кога бевме, да речеме, студенти, кога идевме да посетувавме изложбите на наградата, денес ми беше доста интересно да видиме како нашите повозрасни колеги успеваат да изготват еден кохерентен проект, уметнички проект и да направат некое дело кое што е малку по-комплексно. Како што проаѓаше времето и така натака, мислам, јас како го разбирам тоа е дека наградата им дозволи на уметниците кои што учествуваа, кои што аплицираа, кои што беа избрани, кои што евентуално ја добија таа награда, дека им даде простор на видливост и да може да бидат истите тие поединци препознаени од нивната околина. Дали е тоа, како што реков, дали е тоа институционалната или вон институционалната. Така да во таа смисла сметам дека наградата е одлична можност и одлична и ја врши својата улога во тоа да им помогне на младите уметници во Поден да проложат да ги градат своите кариери, да им даде контекст во кој што они може да се остварат.